Досегашниот вршител на должност Ангел Бојаџиев е избран за директор на најголемото комунално претпријатие во регионот, Исар. Решението за неговиот избор градоначалникот го потпиша денес. Пресудни за одлуката биле високиот рејтинг на Бојаџиев во Исар и во градот, но и постигнатите резултати во периодот додека тој беше вршител на должност. Ја реновиравме комплет машката бања, делумно женската бања, ги средивме просториите за престој на гости, го средивме кругот во самата бања, асфалтиравме 2,5 километра патеки во новите гробишта, во комунална хигиена набавивме два нови камиони, два нови трактори, во јавна чистота набавивме две машини за чистење на улиците. Во фаза сме на приклучок на Караорма во канализационата мрежа, Балканска дел ја уклучивме во канализационата мрежа. Секаде каде што има потреба излегуваме во пресрет на граѓаните. Сѐ во ова ја смени перцепцијата на граѓаните за работата на комуналното претпријатие на подобро. Добри се Исар, хигиената чистат редовно, отиња го прават, гледаш. Добро е. Задоволни сме. Добра е работа, одат, работат, чистат, трудат се. Гледам уредување на реката, поправање други паркови, ѓубрето на време го земат, работат луѓето, добро е. Вршат си работа некој што треба. Сепак, избраниот директор тврди дека нема да живее на стара слава, па добиеното решение не го сфаќал како повод за комодитет, туку како предизвик. Ќе набавиме нови камиони, нов кипер, ќе набавиме уште два нови трактори. Од областа на комунална хигиена ќе набавиме 100 нови канти за смет и плюс канти за граѓаните онаму каде што има потреба. Од областа во бањата Кежовица ќе реновираме тушевите. Во фаза сме на реализација на три големи проекти: покривање на градскиот пазар и 14 нови дуќани на градскиот пазар. Втор поголем проект ни е проектот со панелите, значи, е вреден 1 милион евра, ќе инсталираме панели на филтер станицата и со тоа 2,5 милиони денари ќе останат во јавното претпријатие Исар како дополнителен приход. И водомерите, 1 милион и 600 илјади евра. Инаку, Ангел Бојаџиев е со две дипломи. Една за специјалист за заштита при работа и втората од Факултетот за биотехнички науки. Претходно Бојаџиев има работено во затвор Штип, бил извршен директор на Ле Рит, а како вршител на должност во Исар помина една година и осум месеци.